35 нови странски инвестиции се случија во последните 3 години. 2018 година го прекршивме рекордот на странски инвестиции со 625 милиони евра нето странски инвестиции со девизен прилив во државата. Продолжуваме во 2019 година со преку 300 милиони. 2020 година е година кога се случи и ковид, корона кризата. Но досега имаме повеќе од 12 директни странски инвестиции кои што се во фаза на реализација, на подпишување на договори или на преговори. Ќе кажам едната, вашиот Кромберг и Шуберт со сосема нов погон, со сосема нова инвестиција, дуплирање на своите капацитети низ територијата на Македонија. Најавуваат секако нова инвестиција е Дура, која што се случи вредна поголема од 100 милиони евра, Magna во Струга, Костел со втората инвестиција која што се случи во државата и многу други странски компании. Она која што е дополнително значајно, што 400 домашни компании добија поддршка од 17,3 милиони евра директно од државата за нови инвестиции за време на ковид, кои што се во вкупна вредност од 90 милиони евра. Домашни компании кои што тоа го прават. Дополнителните инвестиции кои што ги правиме посебно во енергетиката се навистина нешто кое што ја движат македонската економија и продолжуваме во тој правец. Навистина НАТО е сериозно охрабрување. Жалам што се случи за време на ковид, не можевме ни да го прославиме, а не па да ги донесе сите ефекти кои што се случуваат, но НАТО е наше секојдневие веќе денеска. Стабилноста и сигурноста кои што доаѓаат со НАТО се стабилност и сигурност за сите инвестиции кои што верувам ќе ги има уште повеќе со одминувањето на ковид кризата која што сите се надеваме дека следната пролет ќе се случи. Во многу наврати зборувам за инвестициите во моментот кои што се димензионираат. Само ќе кажем инвестиции во гасна електрана, која што разговараме со General Electric Investment. Тоа се само стартни разговори. Нормално овде во Битола, 800 мегаватна, со овие 630-40 мегавати на трите блока во Битола, можеме да направиме споредба што значи 800 мегаватна, вредна 400 милиони евра. Разговараме со потенцијални инвеститори кои што дадоа веќе своји намери за интерес за ТЕЦ Неготино, исто енергетски објект, каде што има заинтересирани повеќе од 50 инвеститори. Еве имам шансата по повод на ова прашање да обелоденам вчера до 16 часот заврши времето за доставување на понуди за огромниот проект Чебрен. После 11 години обиди на претходната власт, вчера имаме 10 џиновски понуди, вклучително понудата на шпанското електростопанство, на француското електростопанство, на грчкото електростопанство, на ЕВН заедно со уште една австријска компанија, на турска компанија, на кинеска компанија, 10 џиновски компании, бренд неим, покажаа интерес и доставија вчера документација, заклучно со 16 часот. Сега, согласно тоа, ќе се отворат документите, ќе продолжи следната фаза. Зборувам за проект вреден меѓу 600 и 800 милиони евра. Ова само по себе ни покажува колку е одлично замислената намера за да успее ваквиот проект. Да не зборувам за другите проекти, како што се ветерниците во државата, се со одобрение за градба 90 мегавати, се градат веќе, со одобрение за градба се и се градат на територијата на Богданци, Демиркапија и Свети Николе. Се мерат 400 мегавати на патниот на правецот Крива Паланка Куманово за ветерници. Успеавме со 62,5 мегавати по пат на премиуми, каде што државата инкасираше 2,8 милиони евра пари за поставување на фотоволтаици. Првиот веќе го пуштивме во општина Неготино, во Војшанци, и другите се градат, 62,5 мегавати. Сигурно сите овие инвестиции кои што ги правиме, се меѓу другото заради поволната политичка клима, идните перспективи, членството во НАТО и пријателството кое што е изградено на сите. Јас верувам дека и дома ќе правиме се повеќе политички консензуси, политичка соработка, помеѓу власт и опозиција, помеѓу помали и поголеми партии, за да можеме навистина да очекуваме уште по благопријатна клима.